Благодарам, Кристина. Токму така кариерно советување во сите средни училишта е новата програма на Националниот младински совет на Македонија. Утрово на оваа тема разговараме со Александра Филипова од Националниот младински совет на Македонија. Александра, добре дојдовте во Македонија наутро. Започнувате нов проект. Што ќе значи овој проект и какви активности се предвидени? Ова всушност е продолжение на кариерното советување кое што изминативе 3 години го правиме со средношколци, но овој пат ќе биде малку повеќе систематизирано и ќе се случува во секое средно училиште со одобрение на Министерството за образование и наука и Бюрото за развој на образование. Всушност креиравме една програма која што ќе ја реализираме во секое средно училиште. Ќе ги опфатиме сите 108 училишта, по 3 групи ќе имаме од по 25 ученици во секое средно училиште, односно до јуни би требало да опфатиме околу 20.000 средношколци кои што ќе добијат поддршка за кариерен развој, за креирање на кариерни цели. Колку е важно младите уште од најмала возраст, односно уште од средно образование, да бидат кариерно насочени? Па особено важно е со оглед на тоа дека нели имаме хиперпродукција на одредени професии, на одреден кадар, кариерата е нешто што се развива цел живот и влија на менталното здравје, на квалитетот на живот, на вистина е важно квалитетно и добро да се испланира со цел нели понатаму да не ти влијае негативно во животот, да се задоволен и исполнет, меѓутоа нормално е да се обезбедиш финансиска стабилност, активно да учествуваш на пазарот на труд. Александра, подготвувајќи оваа програма за кариерно советување во средните училишта, имате ли одредени професии што се најбарани помеѓу младите? Секогаш IT, маркетинг, дизајн е најбарана професија, меѓутоа изминативе неколку години многу училишта, курсеви, па и факултети имаме на тие теми и веќе почнува повторно да се произведува хиперпродукција на кадар. Ако претходно тоа беа правниците и економистите, сега се IT луѓето, дизајнерите, маркетинг луѓето, така што токму и затоа работиме кариерно советување кај учениците за и да предвидиме за 5 години, за 10 години од сега кои ќе се баш оние ход професии, за да може учениците и натаму да се усмерат и да видат дали е тоа нешто што би сакале да го работат. Така, ова е проект, меѓутоа што после завршувањето на проектот, кои се очекуваните резултати и како тоа би имало некој одржлив развој? Очекуваме да помогнеме на многу средношколци да изберат дали ќе продолжат во трета година во општествени, хуманистички смерови, во математички смерови, но и да помогнеме на оние кои што се четврта година и не знаат каде на факултет. Дополнително ќе работиме и со средните училишта, така што со средните стручни, така што нив би им помогнале во насока на самовработување после средното училиште или наоѓање на соодветно работно место. Идејата е во јуни и во јули да измериме кои се резултатите од сето ова. Досегашните програми покажале дека навистина младите можат да сменат професија, да сменат кариерен пат по нашите кариерни советувања, така што сакаме да го измериме тој успех и доколку е навистина бројките ни покажуваат дека има потребно на младите ученици да најдеме начин за самоодржливост и како тоа да продолжи во иднина. Александра, ви благодарам за гостувањето ова утро во Македонија наутро и да се надеваме дека ќе имате една успешна активност, успешен проект, кариерно советување во сите средни училишта во Македонија. Благодарам на поканата. Разговаравме со Александра Филипова од Националниот младински совет на Македонија. Наша тема беше кариерно советување во сите средни училишта и на сите средношколци во Македонија.